проблеми се соочувате кога се движите низ Куманово, ете и низ Скопје? Па, затоа што сум од Куманово, знам повеќе за Куманово, дека на Скопје не сум толку често. Во Куманово има проблеми за лицата со хендикеп, посебно со количка, затоа што на многу места нема рампи за количка да може да се влезе. На многу места тротуарите се пребукирани, значи со автомобили не може ни да се качи на тротуара за да можеш да одиш. Многу малку има како се вика тие, како што е израмен тротуар од улицата, да може да се со количка лесно качиш, значи ти треба придружите за да може да се качиш на тротуар само. Така да има многу проблеми со одење градот, така сакам да одиш било каде. Освен со движењето, други проблеми, дали имате со социјалните служби, со институциите? Освен што таму е пристапот е со скали на многу места каде што треба да се отиде. Иако има мали подобрување во последно време, не викам дека не, ама има уште многу места каде што не може да се отиде да лесно. Каде што мора да се води со количка. Да, како се сретнавте со сопругата? Сопругата на Фейсбук. На Фейсбук, да, и прифати да живее кај нас Куманово? Да, тука е во Куманово, да. Во Куманово и што ви каза кумановчани? Добре. Окей. Да. Па, вика дека нема многу разлика од Филипини од тука. Така... Филипини, Македонија, ти имаш се им. Да. Супер, се гледа дека сте добар, па, мислам, срекни сте. Па да. Да, супер. Да, Господ да благослови со добар брак. Иако сме нови во брак. Нови сте. Да, една година само.